Почитувани, добар ден. Гостин во неделното интервју на Радио Слободна Европа е директорот на управата за финансиска полиција, господинот Арафат Муарими. Господине Муарими, во 2019 година, според вашите истраги и кривични пријави поднесени до јавното обвинителство, сте утврдиле дека буџетот бил оштетен за 150 милиони евра. Дали минатогодишните истраги укажуваат на повторно оштетување на буџетот и за колку пари станува збор од прилика? Ова година не можеме да кажеме со точност дека ќе се утврди истата штета како што беше во 2019, бидејќи нели согласно пандемијата која што ни се случи во минатата година, имавме ограничување на терен, излезеноста беше намалена, така да во тој дел не можам да тврдам со точност дека ќе биде истиот износ кој што е утврден од наша страна како штета, меѓутоа статистичките податоци од поднесените пријави ќе биде тука негде над 70 поднесени кривични пријави. Тоа колку би било од прилика во милиони евра? Тука ќе биде сигурно негде над 30 милиони евра, меѓутоа точниот износ не можеме да го кажеме бидејќи уште годишниот извештај не е поминат и во влада. Бројот на истраги од институцијата со која што вие раководите за злоупотреба на службена должност, како и за даночни прикривања во изминативе неколку години бележат пораст. Но Македонија на ранг листата на Transparency International годинава застана на најниското ниво досега. На што се должи тоа? Јас мислам дека и од моите некои убедувања дека сега веќе сме како отворена земја, ги кажуваме сите недостатоци, сите утврдени неправилности од страна на државата и во минатата, но и сегашноста. Сето тоа транспарентност нели од јавните институции кои што се овластени да гонат по службена должност, се токму тие податоци кои што се земени предвид и сега реално ги вадиме сите случувања и активности, незаконити активности кои што се случиле порано, сега ги кажуваме јавно. Дека тоа се случило, тоа се случува сега моментално и во тој дел мислам дека тие податоци се најверодостојни кои што ги имаат преземено предвид за да се каже дека навистина сме имале голема корупција во минатото, но и сега бидејќи ние како институција сме гонеле и од сегашната власт функционери кои што ги осомничиме за неправилности во довербата што им е дадена и од граѓаните и од владата. Сакате да кажете дека транспарентноста е последица ова што имаме бележиме толков пат, а не дека имаме влошување на коруптивните состојби во земјава? Јас мислам дека сега ги вадиме на видели на сите активности, незаконити активности од функционерите. Порано мислам дека тие беа покриени, што кажуваме ние, се извинувам народски, нели ги криевме под тепик, сега кога ќе се излезе таа прашина надвор и нормално ќе дишеме прашина. Каков е вашиот удел во борбата против корупцијата? Да, ние како земја навистина или пак како институција, бидејќи сега збориме за управата за финансиска полиција, си го даваме нашиот максимум. Имајќи предвид дека управата има намалени, односно ограничени капацитети и од човечкиот аспект, меѓутоа и од други ресурси кои што ни се потребни за нормално раководење и функционирање на институцијата. Знаете и самите дека имаме проблеми моментално со просториите, кај што и од Европската Унија и од владата ни дадоа неколку насоки за да ги имплементираме одредени некои реформи што се предвидени во правосудните органи. Тоа ние не можеме да го имплементираме бидејќи не ги исполнуваме одредени некои безбедносни стандарди за да ги имплементираме тие реформи. За таа работа е известена и владата неколку пати од наша страна и очекуваме да ни излезе пресред и со просторни, меѓутоа и со буџетските финансиски средства за да се поддржат ваквите институции на вистина кои што се на првата линија во борбата против организираниот криминал и корупција. Кој е вашиот најголем предмет на кој што работите во изминатиот период? За сега имаме минимум 3-4 случаи кои што ни се што се вика од поголема вредност на штета, утврдена штета и со тоа ќе продолжиме и натаму.
За колкава штета, ако може? Не можеме сега да кажеме, бидејќи се во тек тие предистраги кои што треба да ги завршиме. Во последното соопштение од Министерството за култура беше наведено дека нивните сомневања од внатрешната ревизија дека преку анекс договори им се исплаќале пари на блиски луѓе до поранешниот министер за кои што веќе претходно им биле исплатени пари преку дадени проекти, се испратени и до вас. Какви се вашите сознанија откако го погледнавте случајот? Да, значи такво писмо известување е стигнато од Министерството за култура, е анализирано, е дадено на постапување во едното одделение кое што е специализирано за јавните набавки и исто така направивме и средба со министерката и во тој дел значи ги утврдивме насоките како треба и на кој начин треба да постапи управата за финанска полиција, за што благовремено ќе биде известена и јавноста, меѓутоа и јавниот обвинител. Дали планирате подетално да истражувате каква е била работата во Министерството за култура? Реално јас сакам да, бидејќи тоа во минатото имаше неколку бурни реакции и од страна на граѓаните, меѓутоа и од страна на владата и би сакал таму значи една целосна ревизија како Управа за финанска полиција да правам за работењето на Министерството за култура. Дали се проверува работата и на некои други сегашни функционери? Да. На колку и на... Не можам да кажам. Докаде сте на патот на парите од Евростандард банка? Откривте ли каде завршиле? Не би сакал многу да зборам за Евростандард банка, бидејќи е осетлива тема. Имаме многу оштетени, нели, за жал, и во тој дел нема да зборам многу, меѓутоа се гледа крајот на тунелот. Што тоа би требало да значи? Тоа значи дека сме на добар пат. Што се случи со предистражните постапки за другите, како што рековте во една прилика, 2-3 банки за кои им сте поднели извештај до специјалното јавно обвинителство за дејства пред 10 години? Има ли некаков напредок во однос на вашиот извештај? Дали можеби ќе има и наскоро обвинение? Од моето искуство, значи таков извештај е многу добро сработен. Од мојата гледна точка, бидејќи имам искуство во истражните органи, над 14 години како истражител и мислам дека тој случај треба да има завршница. Сите констатации, сите наоди, сите утврдувања, сите податоци кои што од истрагата, кои што беа добиени и обезбедени од наша страна, е во тој извештај. И тој извештај беше испратен, во специјалното јавно обвинителство во тоа време кога беше активен и бидејќи јас и самиот како истражител слушав некои разговори кои што беше нели во врска со финансиските текови на банкарскиот систем во тоа време. И согласно надлежноста нели како институција испративме до специјалното јавно обвинителство за тој извештај. Меѓутоа после тоа како дали ќе биде преземен или дали ќе биде од некоја друга надлежно јавно обвинителство, не можам да тврдам. Во тој период излезе една афера во медиумите наречена банки, во кој што се спомнуваат неколку големи банки, од каде што со трансакции се прикриваат задолжување на фирми над дозволениот законски лимит. Дали станува збор за оваа афера, за истите вие што сте ги истражувале 2-3 банки? Бидејќи уште не е фатен некој сериозно истражување од страна на јавното обвинителство, бидејќи осетлива темата, не можам да кажам поише. Меѓутоа, од тие што се наведени таму фактите, јас тврдам дека има. Дека има случај. А какви беа откритијата барем околу случајот? Не можам да тврдам, не можам да кажам. Колку од вашите кривични пријави и поднесоци до јавното обвинителство во изминативе 3 години добиле правна разрешница? Тоа е добро прашање. Јас, откако сум тука поставен како директор, јас го зголемив капацитетот и резултатите на управата за финанска полиција. Дали тоа ќе биде за кривично дело, даночно затојување, злоупотреба, перење пари и така натаму. Имаме еден проблем кај што е тешко докажувањето на злосторничкото здружување, бидејќи во финансискиот криминал не секогаш е еден организатор. Во економскиот и стопанскиот што се вика криминал, се користат одредени луѓе и после ги тргаат, доаѓаат други кои што имаат интерес и бенефит од тие криминални групи и така натаму.
Ако се работи сосема различно е за другите криминални активности, на пример за дрога, кај што нормално е еден човек, или па за убиство е еден човек кој што ги организира. Тука во финансискиот криминал е многу тешко да се докаже дека кој е организаторот на групата. И во овој дел имаме малце раздвижување во последната година, што не беше истиот случај во 2019 и така нато. Имавме подобрување откако јас дојдов 2016-2017, тогаш излегоа и најдобрите случаи, нели, и од Скопје 2014, имавме утврдување на корупција во делот на доделувањето на тендерот, нели, за одржување и чистење на државните институции, тоа беше со Securicom, па утврдивме корупција каде што од страна на главниот директор на Securicom му беше доделено возило на бившиот директор на СОЗР и така натаму. Значи тоа е една поврзана алка, ланчано, каде што се утврдува корупција. И меѓутоа последната година имаме фидбек од страна на обвинителство кај што ни кажуваат дека поголемиот дел од нашите пријави веќе замав, односно ги процесираат со обвинение и во суд и така натаму, или па некоја спогодба, бидејќи големиот дел на нашите пријави може да се спогоди странката со обвинителот, што е добро, бидејќи на нас како институција и како држава ни треба да ни ги вратат парите кои што ни се крадени од државата. Не ни е целта нас да лежат во затвор и така натаму, а да ни ги вратат парите. Никој бенефит го нема државата. И тука имаме малце раздвижување и напредок во делот на соработката со јавното обвинителство последниот период, што не беше случај во 2019. Што се случи со кривичната пријава до јавното обвинителство против поранишниот директор на Македонската радиотелевизија Маријан Цветковски, која поднесовте во јули 2019 година? Да, таа пријава која што од наша страна е поднесена, тука ние утврдивме дека согласно Законот за радиодифузна дејност, основач е собранието на МРТВ. И точно децидно се утврдува, значи за секоја активност треба да биде известена или информирана собранието, како што јас треба да известам Министерството за финансии и владата, бидејќи ние сме под Министерството за финансии. Тие, значи, доколку имале потреба за земање на кредит, за да ги покријат долговите, требало да биде прво известена собранието, кај што имат потреба за таков кредит. И согласноста за да се добие таков кредит требало токму да се добие од страна на собранието, што не било така поставено. Од наша страна тоа е утврдено и со тие заклучоци и утврдени докази ние известивме и поднесоме кривична пријава до јавното обвинителство. Меѓутоа, од јавното обвинителство, откако ние ја поднесоме пријавата, после поднесување на нашата пријава, они направиле, како надлежна институција, направиле некои истражувања, ги викнале на разговори и ценеле дека нема такво таму дело. Тоа значи дека обвинителството ви ја отфрли пријавата? Да. Ви благодарам. Благодарам и на вас. Вам, почитувани, ви благодарам што го следевте неделното интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.